Преку ноќи без никаква најава српско-руската фирма Нефа Мебел ги затвори сите продавници во Македонија, а стотици купувачи се жала дека останале без можност да ги добијат платените нарачки. Фирмата имаше три продавници само во Скопје, но имаше и во Гостивар, Тетово, Велес, Прилеп, Битола и Охрид. Сите продавници одеднаш се затвориле, а купувачите вела дека продавачите кои биле внатре не можеле да им помогнат како да ги добијат нарачките. И во еден од големите трговски центри каде досега работеше оваа фирма за мебел, штандовите се повлечени. Од соседните продавници за Алфа велат дека фирмата заминала под стечај. Алфа се обиде да стапи во контакт со фирмата, но сите нејзини представништва каде отидовме беа затворени, дуќаните беа празни, телефонските линии исклучени. Исто така избришани се и српската и македонската интернет страница како и Facebook профилите. Во меѓувреме лавина реакции ги преплавија и социјалните мрежи. Платив за тросет во салонот на Нефа во ГТЦ, доплати 1500 денари за превоз, чекав 15 дена и ништо. Ми рекоа да одам во друг салон. Таму продавачот, откако случајно се собравме повеќе незадоволни муштерии, отворено ни рече дека фирмата банкротирала. Бев во сите продавници и во скопскиот магазин, тој беше затворен, но продавачите немаат информации дали и кога ќе ни биде испорачан купениот мебел, што го плативме со рок за испорака од 35 дена. Се жали друг купувач кој не ја добил гарнитурата платена 20.000 денари. Организацијата за заштита на потрошувачите веќе е запознаена со овој случај. Оттаму за Алфа вела дека граѓаните мора да се обратат до Државниот пазарен инспекторат, но и да ангажира собствен адвокат. Со оглед дека е настаната ваква ситуација во која собствениците затворили се во бегство, граѓаните мора да се обратат до Државниот пазарен инспекторат каде ќе ги достават веродостојните документи, доказ за купување и плаќање, и треба да бараат да им одговорат дали се има можност да интервенираат. Договорот се раскинува поради неисполнување на обврската, но оштетените треба да консултираат адвокат поради судска постапка. ОПМ во вакви случаи не може да интервенира, затоа што се работи за различни оштетени побарувања. Веста дека оваа компанија стави клуч на врат експресно стигна и во соседството. Во Србија најголемо се протестира против менеджментот на компанијата. Максим Максимов, директорот на Нефа Мебел во Србија, им кажал на менеджерите дека мора итно да замине во Русија заради технички преглед на автомобилот, пошто му се губи секаква трага, пренесуваат српските медиуми. Таму вработените го разграбале останатиот мебел и на тој начин барем делумно си ги надоместиле неисплатените плати. Истото го направиле и муштериите, кои решиле барем некако да се ги наплатат парите за неиспорачаниот мебел.